Одржани 24-тите Митровденски средби на доктори на науки во Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев, Штип, по повод денот на ослободувањето на градот. Денеска се промовираа осум доктори на науки. Најголем дел од нив се од областа на медицината. Доктор на науки станав од областа на патологијата. Мојата докторска дисертација е со наслов Корелација на мутацискиот профил и микросателитската нестабилност како прогностички биомаркери на колоректалниот карцином со неговите клиничко-патолошки параметри. Ова е од битно значење како за пациентите, така и за нас патолозите, за да воведеме прогностички елементи за како да се спроведе понатамошната онколошка терапија. Мене ми е многу мило и драго затоа што учествувам на оваа манифестација. Фокусот на мојата докторска дисертација, работена под менторство на академик Валентин Мирчевски, е во насока на дизајнирање на електрохемиски сензори кои што можат да се искористат за конструирање на микросистеми, така наречени point of care уреди. Со помош на тие point of care уреди се постигнува брза дијагноза или доаѓаме до концентрација на дадени параметри за многу кратко време и за многу ниска цена. Важноста на моите резултати во оваа докторска дисертација се тоа што работевме кај нетретиран хуман серум со помош на специјализирана електрода и резултатите се пред се со многу ниска цена и за многу кратко време. Самата теза и истражување кое што го правевме во овие 3 години беше бенефитот од венската склерозација кај пациенти со периферна артериска болест. Тоа претставува една голема популација во нашава држава од пациенти кои што имаат сериозни проблеми, кај кои што опциите за бајпас, за стентирање се невозможни да се направат. И токму оваа докторска дисертација уствари докажа дека имаме начин што понатаму со ваквите пациенти без да ги изгубат своите нозе. За тема имав испитување на распаѓање на денталните биоматеријали во инвитро услови, каде што се испитуваше распаѓањето на металот во една одредена легура, кобалт хром молибден. Не само за моја лична надградба, туку со мојата докторска дисертација отворивме широко поле за истражување во иднина, каде што ќе може да се испитуваат активноста на денталните легури во присуство на различни хемиски агенси. Според нив, Митровденските средби се од големо значење за промоција на нивните трудови кои придонесуваат во иднина за нивната работа.